Жестока изборна кампања веројатно ќе престои во Виница. Веднаш по подпишувањето, кандидатот на СДСМ Ивица Димитров на телевизиски дуел го повика својот ривал од ВМРО ДПМН Миле Петков. Му понудив на мој против кандидат Миле Петков да излеземе на ТВ дуел на телевизија Стар. Да избере во која дата, на кој термин, јас сум секогаш спремен и очекувам дека кандидатот нема да се плаши и дека ќе излезе на ТВ дуел со мене. Предизвикот и фрлената ракавица Петков ја прифати веднаш потенцирајки. На предизвикот на досегашниот градоначалник Ивица Димитров, значи го прифаќам и ќе се договориме за терминот за одржување на дебатата. Ова е втор договорен телевизиски дуел на телевизија Стар, отколку многу пред почетокот на кампањата на телевизиско соочување се согласија кандидатите за градоначалници за Штип од Социјалдемократскиот сојуз Сашко Николов и Иван Јорданов од ВМРО-ДПМНЕ.